Почитувани гледачи, добар ден. Дневник на телевизија Плюс, останете со нас, започнуваме по кратките најави. Започна двосменското работење во Ангел Шајче. Центарот за култура со конкурс за проектот Скици 2017. Давид Спасовски ќе биде дел од Европското кикбокс првенство. Во објектот Синоличка од денеска започна двосменското работење, информираше директорката на детската градинка Ангел Шајче. Веќе од утре, првата сабота во месецот, родителите ќе можат да ги однесат своите деца во објектот Развигорче, во оние јавни установи каде што ќе се утврди дека нема потреба од воведување втора смена, ќе продолжат да работат како и досега. Во градинката Ангел Шајче од денеска започнува двосменското работење, а работна ќе биде и првата сабота во месецот. Директорката Марина Алексовска информираше дека се подготвени за спроведување на одлуката на владата со тоа што втората смена првично ќе започне во објектот Синоличка, кој се наоѓа во близина на градскиот стадион. Согласно оваа одлука, сите родители во сите објекти, ако имаат потреба, ќе се обезбеди и просторија, а Министерството ни вети дека за сите групи нови отворени кои ќе работат во втора смена, после изборите ќе се обезбеди не само во Куманово, туку на ниво на Македонија, ќе се обезбеди нов персонал. Ова работна сабота, согласно, мислам, програмата на владата, покрај двосменското и сабота, тие се мерки кои се превземаат во интерес на граѓаните. И значи, луѓето, за да можат и во попладневните часови да си ги завршат своите приватни обврски, меѓутоа ние сме тука не само за тие што ке работат во јавната администрација, имаме голем број на луѓе кои работат во приватен сектор, кои реално имаат потреба од оваа втора смена, така да ние подготвено започнуваме, продолжуваме и ќе се прошируваме. Алексовска потенцираше дека веќе од утре стартува првата работна сабота во објектот Развигорче, кој се наоѓа во близина на спортската сала, но според потребите на родителите може да се спроведува и во останатите објекти. Инаку годинава градинката Ангел Шајче во шесте објекти и двата центри за ран детски развој ќе прими дури 1805 деца. Директорката потврдува дека бројката е алармантна, но се надева дека наскоро ќе се најде решение и за овој проблем. На 4 август беше званешно започнато со работа преадаптација на еден дел од просторот на Центарот за детско творештво или Пионерскиот дом, до согласно договорот од Министерството, каква што имаме информација, ќе биде најдоцна до 25 таму септември, евентуално до 1 октомври. И се надеваме дека од 1 октомври стартуваме, затоа што можете да видите и во ходникот, веќе имаме добиено голем дел од опремата за тој простор што ќе се преадаптира. Станува збор за две градински групи, одел градинка и една хетерогена јаслена група. Имаме ветување и се надеваме дека во текот на наредната година, како што имаме информација, целиот пионерски ќе биде преадаптиран во градинка и се планираат изградба на нови градинки и преадаптација на одредени простори за отварање на нови центри за ран детски развој. Покрај шесте објекти на Ангел Шајче во градот функционираат и двата центри за ран детски развој, едниот е во основното училиште 11 октомври, а другиот во подрачното Христијан Карпош во населбата Иго Тричковиќ. Со 3,9 милиони денари вчера започна поставувањето на вертикалната сигнализација на крстосницата на булеварот Октомвриска револуција, поточно кај спортската сала. Поставувањето требаше да биде завршено кон крајот на минатата година, но поради проблеми во работењето на компанијата која го добила тендерот, истото беше одложено. Булеварот досега има 5 семафори, а се очекува новите да ја подобрат безбедноста во сообраќајот на овој потек со оглед дека во изминатиот период токму на оваа локација се случија неколку тешки сообраќајни незгоди, а се очекува и ставање крај на ноќните трки со мотори кои се одвиваат на овој потек во летниот период. Согласно подпишаниот договор, компанијата Електрософт Инжиниринг од Скопје има рок од 90 дена да го заврши поставувањето на вертикалната сигнализација. Истовремено, во рамките на тековните активности на локалната самоуправа, започна асфалтирањето на дел од улицата 11 октомври, на излезот од градот каде претходно беше поставена нова канализациона мрежа.
По повод големиот муслимански празник, честитка до граѓаните на Куманово испрати градоначалникот Зоран Дамјановски. Од името на Обштинската администрација и од своје лично име, на сите граѓани од исламската вероисповест им го честитам празникот Курбан Байрам. Ви посакувам празникот да го поминете во добро здравје, среќа и хармонија. Посакувам и понатаму да продолжиме да го негуваме духот на соживот, хуманост и толеранција. Стои во честитката на градоначалникот Дамјановски. Во вечерашнава емисија Став, пратеникот Зоран Ѓорѓиевски, освен за актуелната политичка состојба во државата, зборуваше за ситуацијата во македонското здравство. Емисијата може да ја проследите во 20 часот. Свесни сме дека со промените кои се направија во здравството, се наруши еден систем драстично, затоа што сепак ќе се сложите во Република Македонија немаме ние неограничени човечки ресурси на кадрови. Една промена на еден професор Кедев, авторитет од европски ранг, значи многу. Промена на професор Борче Ѓорѓиевски, водечки хематолог во Република Македонија. Промена на професор Аспазија Софијанова, кој е недокажан, него не знам што да кажам, на прашањето на педиатријата. Носи своји последици. Ставањето на луѓе нестручни да ги водат здравствените установи. Ја можам да кажам една работа. Министер за здравство треба да е доктор, меѓутоа може да биде и од друга сфера. Меѓутоа, веќе во директното руководење со здравствените институции морат да бидат луѓе од медицинската фела. Ние во Куманово имаме примери да одредени институции ги водат нестручни кадри. Па, што не изненадува за ова што се случува? Мислам, ова е нормална последица на причините кои доведува до овие последици. И ова е само почеток. Јас мислам дека работите ќе бидат уште многу подрастични. СВР Куманово поднесе кривична пријава против НЖ 25 години поради постојање основи на сомнение за сторено кривично дело кражба и против ХБ 24 години двајцата од село Пчиња, Кумановско, поради постојање основи на сомнение за сторено кривично дело прикривање, информираат од Министерството за внатрешни работи. На 15 мај годинава од периодот од 12 до 12:20 часот на бензинска пумпа во населбата Вера Которка од незаклучено возило на ЛР, осомничениот НЖ одзел мобилен телефон, кој потоа на изменично го користеле со ХБ. Во Организација на Адвокатската комора на Република Македонија во Куманово се одржа обука за законот за одредување на видот и висината на казната. Предавачи на обуката беа адвокатите Синиша Станковиќ од Куманово и Фатмир Муса од Скопје. Обука за практични искуства од досегашната имплементација на Законот за одредување на видот и одмерување на висината на казната се одржа вчера во Куманово во Организација на Адвокатската комора на Република Македонија. На обуката адвокатите Синиша Станковиќ од Куманово и Фатмир Муса од Скопје зборуваа за нормативните аспекти на Законот за одредување на видот и одмерување на висината на казната, но воедно го елаборира и прашањето за примената на овој закон низ практиката на адвокатите и правосудството. Разменувам искуство во однос не само на тоа колку се имплементира, како туку и начинот на одредување на казните, се со цел да се види како всушност како адвокати се поставуваме во однос на самата имплементација на законот. Има различни согледувања во однос на различни кривични дела и самото исполнување и начинот на одмерување на казните. Сметаме дека законот како закон има неколку работи кои што не одговараат во суштината и целта на законот, меѓутоа тоа е тоа, ние го имплементираме во секојдневниот работ и чисто гледаме кои се различни толкувања во однос на одредена состојба во законот. Целта на законот беше да се направи некое воедночување во однос на имплементацијата на казните во Република Македонија
И сега тоа зависи на кон треба да се направи конкретна анализа од денот на самото донесување влегување на сила, па до ден денеска, затоа има посебна комисија која што работи. Мислам дека до сега имаше еден извештај, меѓутоа тоа беше парцијален, не беше за цела Македонија. И сега самото одмерување на казна не е витно дали е тоа високо или ниско, туку начинот на кој се донесува одредена казна во одредено кривично дело. Обуката се спроведува во рамки на проектот на Адвокатската комора на Република Македонија, насловен Обука на адвокатите на одбраната за новиот закон за кривичната постапка и на законот за одредување на видот и одмерување на висината на казната, финансиран од Американската амбасада во Скопје. Бранителите играат клучна улога во воспоставувањето на современ и одговорен систем на кривична правда. Една од најважните реформи на правосудниот систем во Република Македонија беше имплементацијата на адверсијалниот систем, предување на владењето на правото и на почитување на човековите права. Токму затоа целта на проектот е развивање на вештините на адвокатите во однос на клучните карактеристики на овој систем. Постигнувањето на оваа цел ќе биде возможно единствено преку континуирана едукација на адвокатите на одбраната и лоцирање на области кои се сметаат за слабост на овие нови закони, велат од Адвокатската комора на Република Македонија. Вчера вечер околу 22 часот и 15 минути на граничен премин Табановце за излез од Република Македонија се пријавило лицето ГС 25 години кое приложило лична карта од Република Грција, информираат од Министерството за внатрешни работи. При извршената контрола полициските службеници се посомневале дека личната карта е фалсификувана, затоа што техниката на печатење на документот не била соодветна на оригиналната техника на изработка на грчки лични карти. Во денниот ЖИК исто така не бил соодветно изработен. Во разговор со полициските службеници, лицето изјавило дека е од Република Албанија и се вика СД 26 години. Грчката лична карта ја купил во Тирана за сума од 800 евра од непознато лице. Од страна на полициски службеници, СД бил лишен од слобода, а фалсификуваната лична карта со потврда за предвремени одземени предмети му била одземена. Конкурс за учество во проектот Скици 2017 објави Центарот за култура Трајко Прокопиев. На истиот може да учествуваат академски сликари кои работат во градот. Заинтересираните најмногу со три цртежи треба да се пријават најдоцна до 12 септември. Центарот за култура Трајко Прокопиев објави конкурс за учество во проектот Скици 2017. Истиот се организира со поддршка на Министерството за култура на Република Македонија. Целта на проектот е да се промовира цртежот кој го изработуваат академските уметници од Куманово. Надлежните информираа дека на конкурсот може да учествуваат сите академски уметници кои работат на територија на општина Куманово со најмногу три цртежи. Изложбата не е тематска и исто така слободен е избор на техниката во која ќе се изработуваат цртежите. Ограничен е само форматот. По извршената селекција, Центарот за култура во втората половина од септември ќе организира изложба која ќе биде пропратена со каталог, опремување на цртежите со рамки, договор за гостување во три галерии во Македонија. По завршениот циклус на представување на цртежите, тие ќе бидат вратени на авторите. Рокот за пријавување е отворен до 12 септември, а сите заинтересирани можат да се информираат за дополнителни податоци во Центарот за култура. Во трговијата на мало во јули годинава во споредба со јули лани, гледано по групи и класи, има зголемување на прометот во групите трговија на мало со храна, пијалоци и тутун, номинално за 8,6%, а реално за 6,9% и трговија на мало со автомобилски горива. Намалување на прометот пак е забележано во трговија на мало со непрехранбени продукти, освен гориво номинално за 13,5%. А реално за 13,6% и трговија на мало, освен трговија со горива, номинално за 4%, а реално за 4,6%. Осумнаесетгодишниот Давид Спасовски, член на кикбокс клубот Куманово 2006, избори место во репрезентацијата на Македонија и ќе ја представува државата на еминентното европско кикбокс првенство кое ќе се одржи во Скопје, а на кое ќе учествуваат над 1500 надпреварувачи. Давид Спасовски од кикбокс клубот Куманово ќе биде дел од македонската репрезентација, каде ќе настапува во рамките на Европското првенство во кикбокс дисциплини во јуниорска и кадетска конкуренција.
Првенството ќе се одржи од 5 до 10 септември во спортската сала Борис Трајковски во Скопје, а организатор е Светската кикбокс организација УАКО и Македонската федерација. 18-годишниот Спасовски ќе се надпреварува во киклајт дисциплината во категорија до 78 килограми. За тренерот Сашо Илиевски голема е честа да се биде дел од оваа надпреварување. Во изминатиот период макоток на работите, бидејќи конкуренцијата голема, се работи за Европско првенство, сигурно се очекува преку 1000 надпреварувачи од многу земји широм светот, така конкуренцијата голема. Макоток на работите во изминатиот период, заден месец и половина, со напални тренинг се надаме дека давите подготвени спремен се, инаку да почне дека самото учество на Европско првенство представува голем успех за нас, меѓутоа ќе го дадеме максимум, така што подобро да го представиме градот, клубот и државата. Инаку да искористам прилика да се заборам уште еднаш на градоначалникот на комуна Зоран Дамјановски и Обшински сојуз на спортови, кои како и секогаш и овој пат не поддржа финански за да може да што подобро да може да учествуваме на ова еминентно надпреварување. Спасовски, кој инаку повеќе од година дена тренира во Комановскиот кикбокс клуб, иако се уште не знае кои се неговите противници, ветува дека ќе го даде максимумот за да избори што подобар пласман. Макотрпно работевме целиот месец, ми помагаше тренерот Филип Наковски, работевме со тешки спаринзи, многу трчање, едноставно се чувствувам спремно. Се уште не е изберано, се уште немаш дрепка против кого ќе се борам, но конкуренцијата е многу јака и има надпреварувачи од Србија, од Хрватска, од Русија, така да очекуваме добри борби. Во Куманово 2006 сум една година. Имам борено два пати на државно првенство во кикбокс, имам освоено две сребрни медали, две финалиња. Од Македонската кикбокс федерација истакнуваат дека се е подготвено за надпреварувањето. Борбите ќе започнат на 5 септември, а до тогаш се мерењата и семинарите, додека финалните борби се закажани за 8 и 9 септември. 37 надпреварувачи од Македонија ќе бидат дел од првенството, на кое вкупно ќе се појават 1563 надпреварувачи од 37 различни земји. Најбројна сепак ќе биде репрезентацијата на Русија, со вкупно 176 надпреварувачи. Времето денеска во Куманово беше сончево, а дуваше западен ветер. Максималната температура изнесуваше 33 степени, а минималната 14. За утре метролозите најавуваат сончево време, а ќе дува јужен ветер. Дневната температура ќе достигне до 33 степени, додека утринската ќе се намали до 15 степени Целзиусови. Тука е крајот на денешното издание на Дневникот. Ви посакувам пријатна вечер, од мене доведување.